Почитувани, продолжуваме со презентацијата на програмата Вистински македонски пат. Овој пат ќе представиме програмската целина социјална подкрепа, која што е дел од стратегијата и плана за реализација на визијата за возобнување на македонската државност. Единствена македонска програма за возобнување на државноста која е базирана не на поразениот неолиберализам, туку на стремежот и потребите на слободолюбивите народи во надоаѓачката и победничка, национална, политичка, социјална, геостратешка, економска, глобална идеологија и реалност. Одговор на глобалните, политички, економски и идеолошки предизвици. Единствена програма во новите надоаѓачки рамки на суверенизмот по цел свет. Во Македонија целиот политички спектар и понуда е во рамките на поразената неолиберална идеја. Козметиката не е лек за темелните проблеми. Македонија сега има политичка платформа и сила за спроведување на победничката суверенистичка идеологија во мултиполарниот свет. Тоа е уводот на програмата Вистински македонски пат. Структура и фази на програмата Вистински македонски пат, визијата која што е представена во основните темелни принципи и основните програмски целини. Стратегијата е разработена во конкретни програмски целини, економски насоки, политички систем, државна администрација, меѓународни односи, одбрана, социјална подкрепа, заштита на семејството, здравство, образование, енергетика, инфраструктура и така натаму ќе се доработува. И реализација детален оперативен план месец пред изборите и примена по победата на изборите. Значи, социјалната подкрепа од основните програмски цели ги користи точките, значи социјална пензиска заштита за секого, ниеден македонец и семејство нема да бидат оставени сами на себе. Денеска сме сведоци на постојани апели по медиумите за лекување на деца, на луѓе, на возрастни. И тоа е трагично во ситуација кога државата располага со огромен фонд од 3,4 милиарди евра и каде што гледаме дека огромни милиони се одлеваат на делот на рекет во разни рекетарски шаблони. Имаме луѓе кои што молат за да си го спасат својот живот. Тоа ќе биде опфатено со таа целина. И втората точка е универзален пристап до квалитетна здравствена заштита за секој. Значи, по Република Македонија секој граѓанин мора да има пристап до здравствена заштита и да биде обезбеден здравствено. Основна стратешка цел Македонија како социјално праведна држава која во согласност со исконските македонски традиции го негува и поддржува заедништвото, помагањето и почитувањето и го гради и поддржува социјалното ткиво и социјалната правда, како одржливи темели на растот и развој на македонскиот народ. Значи, без социјално урамнотежена држава не може да има здраво општество, че мора равномерно да се распредели комплетниот фонд на пари на целото општество. И ние во тој дел посебно ќе вложиме знање и труд. Основна стратешка цел во процес на исполнување на целта за целосно и креативно ангажирање на целиот македонски човечки потенцијал, во реалната економија секој ќе има обезбеден пристап до помош за вработување и финансиски, земјени, стручни и други ресурси за самостојна работа и секој ќе биде поддржан во периодите меѓу, до и после работните ангажмани со конкретни социјални мерки во согласност со основните цели. Значи, Родина ќе го поддржува целиот процес од креирање на бизнис, мало стопанство, земјоделски задруги и така натаму, ќе го помага со стручна, научна, финансиска помош, за да може секој граѓанин во својата татковина да си најде своја екзистенција. Конкретни социјални мерки во согласност со основните цели. Даночни олеснувања за семејството пропорционално со бројот на родени деца. Породилно отсуство од 12 месеци и бенефициран стаж за мајките со 3 и повеќе деца. 40 часовна работна недела. Недела задолжително неработен ден. Воведување на сатница
наместо дневница. Се што е над 40 часови неделно, во согласност на вработениот се вреднува 150%. Момент само, може да го вратиш назад. Значи, сведоци сме дека во Македонија, во поголем дел од компаниите владеат феудални основи, каде што работникот многу често неделно работи многу повеќе од 40 часовна работна недела, која што е придобивка на работничките протести и бунтови во 19 и 20 век. Значи во 21 век ние се враќаме многу назад во време на раниот капитализам. Многу често работниците работат и во недела и има прекувремени сати кои што не се платени. Сето тоа тука мора да се поведе ред. Поред работните обврски, на работникот мора да му се задоволи социјалната компонента. Да има слободни денови за да поминува со своето семејство времето и да се направи еден ред во тој дел каде што ќе имаме едно посреќно општество. Воведување на коефициенти на плата за уравнотежување на примањата во целото општество. Пензиски и социјални програми, субвенционирање на грижа за возрастни луѓе во пензија, социјални програми за вработување за луѓе со инвалидитет, пречки во развојот, програми за работен ангажман на младите уште од 16 годишна возраст во компании кои се дел од нивниот избор на струка за 4 часовен работен ден и субвенционирање државата. Значи, со коефициентите на плата, сакаме исто така да воспоставиме една поравномерни плати во општеството, бидејќи дадам еден пример. Еден час на адвокат во суд чини негде помеѓу 8 и 10.000 денари. Еден час на војник, кој што може да го изгуби својот живот на бојното поле, чини од 150 до 200 денари. На наставник, на професор кој што ги учи нашите деца, исто тука од 150 до 200 денари е час работен. Нотарите исто тука се преплатени, вработените во специјалното јавно обвинителство, во судството и така натаму. Мора, секоја работа си има своја тежина и мора да дојде до уравнотежување на сите примања во општеството. Значи да се постигне еден баланс, парите равномерно да се распоредат и така се креира едно социјално општество каде што секој се вреднува адекватно. Многу битно исто ангажманот на младите. Ние знаеме дека кај нас владе еден менталитет учи синко да не работиш, што е тотално погрешен од претходниот систем. Па од младите малтене инвалиди претвараме каде што и на 30 до 35 години немаат ниту еден ден работно искуство затоа што научил нешто на факултет. Работната навика е една од, да кажам, битните елементи од развојот на единката и затоа ние ќе стимулираме вработување, односно 4 часови работен ден и субвенционирање од државата на младите во компании кои што се нивен избор, за полека они да се воведат во работните задачи и навики. Социјална помош за невработени до моментот на вработување и меѓу вработувањата, социјална помош за лица трајно неспособни за работа, минимална државна старосна пензија за сите лица со навршена одредена возраст, здравствена заштита за секој. Значи тоа е таа уравнотеженост, помагање, општество кое што еднакво е према сите и кон тоа се стремиме преку овој дел од програмата. Спроведување, социјална подкрепа ќе се спроведува централизирано од владата и министерствата под надзор на председателот на републиката и со општествен надзор на работата на министерствата преку народни општествени совети од граѓани избрани од народот. Системот на социјална подкрепа ќе се исполнува со паралелно применување на останатите основни цели, тоа е заштита за семејството, кој е програмски дел исто така,
економската политика која ќе обезбедува целосна продуктивна вработеност, користејќи го целиот домашен и иселенички, македонски, работен и креативен потенцијал. Исто е тоа дел од економски насоки и цели. И благодарам, тоа беше програмската цел, социјална подкрепа.